Според програмските активности за оваа година, Общинската организација на Црвен крст во Штип и Община Карвинци утре организираат крводарителска акција во просториите на Общинската зграда. Акцијата ќе трае од 10 до 16 часот. Ги повикуваме сите заинтересирани граѓани да поведат во просториите на локалната самоуправа на Община Карвинци и да ја даруваат драгоцената течност, со што ќе спасат нечи живот. Што не може да биде само за вработените во Общината, току за да, сите да. Живот? Да, оваа крводарителска акција е отворена за секој заинтересиран граѓан и на Община Штип и на Община Карвинци. Во истиот термин, од 10 часот во просториите на Общинската организација на Црвениот крст во Штип, во соработка со основните училишта, ќе започне обука за осмоделенците која ќе се однесува на ПХВ проектот, односно проектот за промоција на хумани вредности, насловен како Црвен крст во акција. Инструктори од Црвен крст Скопје ќе бидат присутни во нашите простории, каде што на 30 нови млади ученици ќе им биде презентирано ќе им бидат презентирани вештини за изработување на мали проекти. Проектот ќе биде од големо значење, вели Камчев, како за активирање на постоечките волонтери во организацијата на Црвениот крст во Штип и за едуцирање на останатите млади лица во изготвување на проекти.